Има збор Благица Ласовска. Благодарам, почитуван колега Талат Џафери, почитувани колеги, почитувана јавност. Заради јавноста, јас би сакала да кажам сосема накратко дека овој предлог на владеачкото мнозинство кој што се предлага за член на Државниот совет за превенција на детско претставништво, господинот Владимир Делов, е, впрочем, награда на Социјалдемократскиот сојуз на шарените револуционери, кои што, впрочем, и на некој начин помогнаа тие да дојдат на власт. Овој господин работел во Министерството за правда и така да големата државна пиар машинерија која што ја има оваа власт, во владата и во министерствата во моментот има најмалку 120 луѓе кои што работат на односи со јавност, односно пиар. Тоа е дел од, како што кажав, шарената револуција. Зоран Заев се обидува сите оние шарени револуционери, така наречени, сите добро знаеме кој ги плаќаше, зошто ги плаќаше и како одеше текот на шарената револуција, но сега гледаме дека се многу тивки и ги нема за сите општествени појави негативни кои што се случуваат сега во моментот. Не сум слушнала изјави на овој господин за било какви состојби на децата, да речеме, во згрижувачките семејства или во институциите. Немаме негови изјави, освен од протестите, каде што, нели, можеме да извадиме од медиумите негова критика кон претходната власт и критика кон ВМРО-ДПМНЕ. Значи, основен критериум да биде член на Државниот совет за превенција на детско престапништво на овој господин е критиката кон ВМРО-ДПМНЕ и ништо повеќе. Имено тој, откако Социјалдемократскиот сојуз дојде на власт, од граѓанскиот сектор преминува директно во Министерството за правда и Владата на Република Македонија, што ќе каже дека претходно има работено исклучиво во граѓански сектор, нема искуство во институции во кои што сега еве се предлага. Неговото искуство, согласно CV-то кое што го имаме, можеме да видиме дека работел во невладин сектор, што значи дека, уште еднаш ќе кажам и ќе повторам, ова е само наградување пред избори на шарените револуционери, да не го заборават Зоран Заев, да заборават сѐ она што тој и Социјалдемократскиот сојуз направија и вдомување на нивните предводници. Јас ќе гласам против ова решение и се надевам дека и колегите ќе го поддржат овој мој став. Благодарам.